Lovečka oko je televizijska programa od serija emisiji za lov, za ribolov, za prestoj vo prirodata i za slični sodržini so ekološka komponenta vo sebe. Megamont od Skopje. Po najpovoljni ceni nudi elementi za grejenje i za vodovod. Megamont. Со профи кадар, со профи опрема, според вашите потреби, а и можности. Професионално снимање и фотографирање, монтажа и едитирање, односно уредување, разни обштествени или лични настани и со повеќе од телевизиски квалитет. Контакт телефон 070 22 60 58. Во Чентово Скопје, Автогаз Центарот Плимонт врши монтажа, сервисирање и одржување на секвенционални и Камон Рейл плински системи според најновите ЕКО 3 и ЕКО 4 стандарди со најсовремена компјутерска опрема. Плимонт, Автогаз Центар. Природата не учи како треба. За спас на планетата и за висок комфорт на живеење. Пасивна куќа. Цивкон Аги. Макдорс. Природата создава, ние обликуваме. Специализирано производство на современи врати и прозорци од природни материјали. Макдорс. Победете ги обврските и динамиката на современото живеење. Дуплове, дуплове, дуплове. lovečkooko.com.mk Значи ова петката четврка ќе мае. А јас. Ја ве тоа ново ми се. Варам ми само долу. Доли го тоа. Најдолу го. Се движат. Со нашето ловечко око, евене на риболовна прошетка во Струмичко. Честопати доаѓаме тука и контактираме со сите струмички риболовни друштва. Во конкретниот случај контактиравме со спортско риболовното друштво, односно клуб Бистро од Струмица. Во оваа прилика ќе ви прикажеме едукација на младите спортски риболовци, онака како што ја спроведуваат во пракса спортските, односно и рекреативни риболовци од спортското риболовно друштво Бистро. Леп, апченка носите ли? Да, апченка, да, жито. Ага. Па на жито може клен да иди. Да. И на апчен. Да, да. Само што е многу замрзната се ова. Ја, па ќе одмрзам. И закачувањата се... Дел. Дел. Од обуката. Редовен, и па редовен. Тапичка, грамска им ще дозди со всичко само. Пушти руци. Се многу ефтин и ефтина тина. Ну тоа ќе си ја Многу ветра зло. А? Да, не, секој крем за ком за мушча. Треба спа. А, да, да, конц. Супер. Даже. Са полотно, дай му погледа. Даже, мали. Обично при првото местење на тапа може да се случи наопаку да ја намести. Што било добро, одлично.
Само долу, долу, така. Гуш на сега. Ве наоѓаме еве на брегот од едно од Струмичките езера, Турија, заедно со дел од подмладокот на спортската риболовна екипа на Струмичкото спортско риболовно друштво Бистро. Како, од кога почнувате да работите со младите? Како ги прибирате, како ги едуцирате? Па вака, работиме веќе извесно време со овие доста надежни млади деца. Едноставно, децата имат голема желба, за големи ентузијасти, значи, за овој спорт. И во овој момент, како што гледате овде, ги спремаме за спортско-риболовни надпревари. Како републички, меморијални, куп надпревари и така. Учествувате на повеќе надпревари. Во лов риба со јадица на пливка, кои се елементи ги едуцирате? Па како прво, бидејќи се премногу мали, оние основните работи, значи од врзување на конт, јадичка, на подесување тапи на конецот, ова некои финеси во оваа работа. Што... И финти. Па и секако, што би се требало да остане на мала тајна. Така да децата, како што гледат и сами, се доста ентузијасти, доста имат желба за овој вид на спорт, се надаваме дека во еднина ќе бидат многу добри риболовци. Секако во тој однос, нивниот ентузијазам просто ви помага во едукацијата. Во Струмица, мислам дека има многу млади кои што едноставно ги повлекуваат прекрасните води кои што ги имате. На кои води се одите во Струмичкиот регион? Па вака, Струмица располага со неколку ревири за риболов, како што се ова моментално Турија, брана Турија, брана Водоча, и исто така имаме и ја имаме реката Струмица. Ти во овие три ревири ги носиме овие млади дечка за да ги приспособиме за полномоќните надпревари и така натаму. На некој начин ги отргнувате од улицата или повеќе време вие поминувате, би рекле, и со младите? Па така е, на некој начин ги отргнуваме од улицата да не фанат некои лоши патишта и така натаму. Пошто знаем, млади како млади, мора да ги дадеме во овој период правец на некои работи. А еден од овие правци е и риболовот. Како што гледате, има ова прекрасни ревири, прекрасна природа, така да сите уживатели на овој вид спорт, кај природата, можат слободно да дојдат овде и да видат како е што е нова прекрасна брана. А вие имате навистина прекрасни води и би рекол чисти води, така? Нема индустрија ни на една од вашите води, односно на ни една ништо околу прекрасните акумулации, чии води се употребуваат дури и за пиење на градот Струмица, како вода за пиење. Да, така е, нема во овој дел на овие брани нема индустријска зона, значи нема ниту една фабрика или било што друго што може да ја загади ова прекрасна вода, што е исто ја користиме и за пиење во нашите домови. И едно лично прашање, Кире. А како вие почнавте да риболовите? Се сеќавате ли? Секако првите чекори на секој од нас не остануваат во сеќавање и буквално се присеќаваме со убави чувства на тие моменти. Па исто да ви кажам, почнав првите риболовни чекори да ги правам на ова возраст, како што се овие деца, со мојот татко. И така да од него ова го наследив како спорт, како рекреација, или кој како сака не го свати, нека го свати. Така да и ден денес продолжувам со тоа да се надградувам не само од себе си, него и овие млади деца овде, за да имаме малку по-преспрежетна младина во еднина. Да. Во спортот, значи, се надградувате во прекрасната природа на Република Македонија, буквално одејќи го и раскрачувајќи го патот на идните генерации во името на спортскиот риболов и на убавината на Република Македонија. Кире, благодарам за
вашето време и за дел од искуствата при едукација на младите спортски и рекреативни риболовци на вашето спортско риболовно друштво Бистро и до наредното видување на езерска патека или на спортско риболовна патека на некој од надпреварите со риболовен поздрав Бистро. Благодарам. Бистро. И закачувањата се дел од обуката. Редовен, и това редовен. Дајте го правам, дајте. Рики се моли за да не фати. Не сакал да ја мачи рибата. Не сакал да ја мачи рибата. Ќе ташим кжа тата, па не? Ти кажеш само за кчил. Да, ете. Лели го горе? Не. Добро е, погоди. Одлично погоди. Шивај на горе. Прибор имам јас. Седам стегали уво, не, дали стегали, да не ти мене добијам. Купил американска опрема, ништо да не прави, све да му е направено. Американска опрема на балкански води, односно македонски води, баш не се соодветни. Не се препорачува. Ја чекај, тук има ленкички. Не, готово, реста. Не е много, така само че звонок. Гарна е конец. Ленкичка тати. Фајгиш го тук. Туриш. Сега се... Пајмам потрстај конот. По обтегнат малко. Да, ке гадаш да биде обтегнат конот, за да може да се врза. И геде. Еднач. Два пати. Три пати. Колку пати околу ќе се намата конецот, од што зависи? Од дебелината на конецот? Да, значи со дебелината. Значи, 4-5 пати ти е доволно за тие потенки конеци. Погледни са, што правиш. Това го бутиш от тук. Флагаш го дебел. Да. Аз со завето скинам, ама да имаш ноктарици и така работа. Ноктарички има опробат. Ето. Олдот се А завите е обовезно с турпија ли брат ги. Јас сум Иван Шаламанов, учам во Видео Подгорец, имам 14 години. Кој одделение си значи? Осмо одделение. Осмо одделение. Најголем во твоето училиште Видео е Подгорец. Да. Ама во спортската репрезентација е еден од најмладите. Ти се допаѓа ли овој спорт? Си одел ли и друг пат на риболов? Сум одел со татко ми. Така? Најмногу татко ти има придонес за твоето заразување со риболов? Да, да. А со другарчињата? Исто и со другарчињата одел. А сега поинтензивно во... Сега со клубот поинтензивно. Со... Клубот Бистро. Така. Спортскиот риболовен клуб Бистро ви овозможува на вас, младите, да се едуцирате во поглед на риболовот. Да. Ке има ли медали? Па, ке има, се надевам. И колку време, од пред колку време почна да одиш на риболов? Пред 3 години. Од пред 3 години, значи. Со навршувањето на 11 години? Да. 12. Почна да... На кој езеро прв пат оди на риболов? На Ректа Вардар бе прв. А, на Вардар? Значи ти одма на тежок вардарски риболов. Тата. И кога прв пат ќе одиш на надпревар? Ова лето? Па, ова лето. Се спремаме за држава. На кој надпревар се подготвуваш? За држава надпревар мислам. Младински. Така, во категоријата младинци. Да. Благодарам и Бистро. Благодарам Бистро. Поскоро ти скине тел. Иди. Ја отидов за. Што та идеја завет? Арде би си ти. Само усмица конот не усеќа. Е усмица не можам да го фатам. А инче другите ги.
Дай го там. Ти, у сори, имаш ти от твоето опрема? Има и открил. Тя си в тази. Дай право директно, директно от, от Иоловца и има грамаеща за нея. Не, пожелно е значи оловцето да биде по-меко, да може сорака да се притисне и да не го пресече конецот. От 0,2 до 0,8, как се стане? Дай ги гледам, 0,7. Това викаш до грам ли да е? Добре, добре. Явам пола грамска. Да имаш и колко ти иска мислим от това? Епа има опромата, но от статката е видел. Да, ако не. Иван Кавазов. И кое отделение си? Осмо отделение, 14 години. 14, дури 14 години. От кога почна да одиш на риболов? Па пред 7 години. А, па ти веќе имаш стаж. Половина од твојот сегашен живот си го потрошил, односно си го инвестирал во риболов. На кој езера најчесто си одел, на кои реки? Најчесто Браново Доча. Таму најмногу. Да. Со кого? Со татко ми. Татко ти е тој позитивен виновник, што ти си на патот на риболовот. А што те влече и да се надпреваруваш? Сакаш и резултатите да ги да измериш колку добар риболовец си спрема другите риболовци? Да. Често ли доаѓате на едукација на езерава со луѓето повозрастните од Бистро? Па, секој викенд. Секој викенд? Скоро секој. Значи, често другарувате со природата? Да. Веројатно, иако се струмички, сепак мора да се каже дека ти се допаѓаат езерата. Да, премногу. Според тебе, каква е убавината на риболовот? Убавината е во природата. Така, да фатиш повеќе или да фатиш убава риба? Убава риба. Па тоа, макар една? Да, тоа многу ми се допаѓа. Како и во животот? Да. На кои надпревари ќе учествувате сега? Полагаме да отидеме на републички натровар. Во која конкуренција ќе бидеш ти? Во младинска конкуренција. Младинци. Конкуренција? Па ти може би подобар си и од сениори. Зошто директно не одиш во сениорска? Сепак ќе им препуштиш на повозрастните малку и да се натруваат во нивната категорија. Нема смисла да им земеш медали одма. Да, нека се израдуват. Во твојата средина, помеѓу твоите другарчиња, риболовот е омилена работа за поминување на викендите? Па, зависи ако е добро времето. Така, веднаш се оди на риболов. Да. Благодарам многу и бистро до наредното видување. Благодарам. Бистро. Тека од него он бере едно. Ај од горно го прави. Ара тебе горе, лево. Лево. А? Така, или? Како го мислите лево, Татанас? Само се притиснува да се покрие. Само се притиснува горе на кривинката. Ядичка. Не, не мора толку да... Пожел много горе се притисна на самиот врв, не на контрата. Така? За да може да биде доле по-мек и по-добро да, да има ефект. Значи горе, у ствари, каде што се врзува ядичката, да, по-притисната, доле кај врвот на ядичката да биде мекиот дел. Мекиот дел, за да може по-лесно да го... Да пробие и веднаш да може во контакт со устата на рибата да има. Тоа не е лепче да земе. Не. Атанас? Да, там Кусо само. Кусо. Колку дечиња прибирате годишно во друштвото, флуктуацијата на младите? За почеток сега со три деца, екипата е за... Планираме за понатаму да едуцират повеќе деца, колку и да ги има, не е проблем, нека ги има само повеќе. Вие како преседател се значи за повеќе дечиња да поминат сигурно, вашата сигурно, едукативна школа? Сигурно треба да овој спорт пред се младите треба да се едуцират.
и онака да им внесем еден спортски дух, спортски... И надпреварувачки, на, надпреварувачки, спортски, да. Љубов кон спортот, но и кон природата на Република сигур, Македонија. Сигурно. Убава и благородна работа е оваа работа што ја работите. Ви пожелувам успех и со оној риболовен поздрав на крај, како и името на вашето друштво, Бистро, до наредното видување. Благодарам, Бистро. Душко? Еми добро на светлечата, тапа поиш ли ја? Абе, слабо јаду саја би. Се, а? Не, ице нешто. Ново му е жешко. Снощи искарах 2 по 300 грама и това си. И толку, а? Кара се, вероятно, претежно. Караш до 11 саат се деве тук и така беше. И толку? Да. А клен? Клен нема. Го има, ама не ја, да? Има, не може да го фатаме. Добро, важно, тежко. Добра рекреација си правите. Едино што нема за утавата. Так. Бистро, Душко. Бистро. Се уплаши од тебе, злато и. Дајте да го рече. Епа. Гледаш како? Не се плаши. Од дрво до дрво. Еј, ајде сега по тоа дрво. Ао. Оп, како скокува. Види како скока. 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 А мугова, не ли ќе? Многу мугова, јас бесам. Одлично, злато, многу убаво, браво. Еден спорт имам, фасија прасија, браво.
Това е много хубаво и сенчено добавя светлост от дворовето. Мегамонт от Скопје. По најповолни цени нуди. Елементи за грејење и за водовод. Мегамонт. Макдорс. Природата создава, ние обликуваме. Специализирано производство на современи врати и прозорци од природни материјали. Макдорс. Природата не учи како треба. За спас на планетата и за висок комфор на живеење. Пасивна куќа. Цивкон Аги. Во Чентово Скопје, Автогаз Центар од Плимонт врши монтажа, сервисирање и одржување на секвенционални и Камон Рейл плински системи според најновите ЕКО 3 и ЕКО 4 стандарди со најсовремена компјутерска опрема. Плимонт, Автогаз Центар. Мока Компани, дисконтен центар во Бутел 2 Скопје. Секогаш богато снабден за вас, за вашето семејство или за вашата фирма. Победете ги обврските и динамиката на современото живеење. Дуплове, дуплове, дуплове. Точка, ловечкооко, точка, ком, точка, мк. Природата не учи како треба. За спас на планетата и за висок комфор на живеење. Пасивна куќа. Цивкон Аги. Со време трајање од 2 месеца, посетувајќи ги курсевите за 3D Studio Max, се стекнувате со диплома, која признава целиот свет, можност за наоѓање на вработување. Телефон за контакт 075 289 858. Со профи кадар, со профи опрема, според вашите потреби, а и можности. Професионално снимање и фотографирање, монтажа и едитирање, односно уредување, разни обштествени или лични настави. Ако сте способни да имате ваков трофеј, јавете се, тоа заедно ќе го остварим и ќе го документираме. Само доколку сте способни да го остварите ловот на својот живот. Ете, тоа е се што ви подготвивме во оваа прилика, во оваа емисија. Вашите предлози и прашања можете да ни ги спраќате на нашата поштенска, на нашата електронска адреса или едноставно да се јавите на нашите телефонски броеви. Довидување од мене, Илија Бојаровски, до наредната емисија Ловечко око.